Ти кажам што е поводот за Ѓорги Кузмановски да е наш гостин. Поводот е токму 11-тиот поред велосипедска тура или трка која ќе се одржи еве веќе една деценија по повод 8 септември, денот на независноста на Македонија. Но она што е куриозитет во оваа приказна е тоа што вие таа велосипедска трка ќе ја возите на вашите 80 години. Имате ли 80 години, професор? Уште 4 месеци, 15 јануари, наредната година, ќе правам 80 години. Инаку тука во нашето студио, вие не можете да забележите, но тука во нашето студио ни е господинот Илија Димовски, познат како Шаторо, човекот кој што беше првиот председател на Општина Прилеп. Погодив ли е Шаторовски? Тоши. Шаторовски, реков, затоа што сите ве знаат како Шаторо. Кој што може исто така да ни се вклучи во разговорот. Господине Кузмановски, кажете ни колкава ќе биде долга велосипедската тура оваа година, реков не се одржува по 11-ти пат, од каде тргнувате, каде пристигнувате, што е поводот да ја возите оваа дестинација на денот на независноста на Македонија, има навистина убав повод, 30 години од независноста? Да, поводот е одличен и по тој одличен повод, независноста на Република Македонија, сакав со свој придонес да направам нешто повеќе од она што спортот е презент на нашата земја, бидејќи има малку спортски настани по овој повод, тоа е моторелитова независна Македонија, која се одржува 30 години поред, и пред 11 години, поточно во 2011 година, дојдов на идеја да со велосипед на различити тури низ Македонија, секоја година правам по една тура на која што не сум сам, приклучен е од 2012 година уште еден легендарен велосипедист и тренер од Македонија, тоа е Дејан звани Денда, кој што е најдобар дилер на италијански професионални велосипеди. Утрешната тура е на релација Маврово, Стража, Кичево, Македонски брод Прилеп, со тргнување од Маврово во 9 часот, на Стража ќе бидеме околу 10 часот, во Кичево негде за 35 минути планираме да бидеме, потоа Македонски брод уште 40 минути, каде што ќе направиме пауза, и во Прилеп пристигнувањето планираме да биде околу 3 часот, односно 15 часот. Ќе пристигнеме во центарот на градот и драго ќе ни биде да се видиме со наши пријатели, со љубители на спортот. И тоа ќе биде уште еден придонес на овој начин да го одбележиме јубилејот 30 години независна Македонија. Што ќе го сочинува караванот? Кој се ќе ве следи? Колку технички е тешка оваа стаза за возење? Заедно со вас, извинатите години, беше Дејан Момировски и Денда, еден од вашите ученици или еден од најдобрите велосипедисти на Македонија. Човек кој што најчесто ве следи на овие трки, кој се ќе биде нови караван? Да, караванот ќе го сочинуваат две возила, два автомобили, едниот напред, означен со македонското знаме, кој што ќе не предводи. Ние ќе возиме след тоа и после нас ќе вози уште едно возило кое што на патот ќе не покрива, бидејќи рутата е необезбедена од полицијата, бидејќи и ние баравме тако нешто. Првите тури беа обезбедувани со пратење од страна на полицијата, но за двајца велосипедисти на вистина нема потреба да ангажираме овој полиција, бидејќи тоа не е потребно, меѓутоа низ населените места полицијата ни се приклучува и не спроведува низ градовите кај што минуваме. Инаку на патот се обезбедуваме самите, имаме со нас овај еден искусен млад тренер кој што ни помага, имаме во пратечката служба и лекар кој што доколку затреба нешто да ни помогне. Меѓутоа, иако годините се на некој начин многу, тоа за нас сепак представува предизвик, да е лично на некои 80 години без 4 месеци возам тури над 100 километри,
за многу несватливо, но тоа е вистинито. И јас повеќе и од тоа со мене да не одам сам, од 2012 година го замолив, односно самиот ми предложи да дојде, јас го прифатив и ние, еве, 10 години, поред 10 тури, правиме заедно со Дејан Мировски. Мислам дека утрешната тура ќе биде по убаво време, ќе се движиме по сатницата. Возењето е од прилика по 30 км на час. Имаме професионална опрема со тркачки велосипеди од најдобар италијански квалитет. Изверзирани сме, цел век сме го поминале на велосипедски тркала со Дејан Момировски, искусни велосипедисти, тренери, така да мислам дека нема да има и утрешната тура никаков проблем. Дали караванот, кој што веќе 10 години го возите со двајца луѓе, може да се зголеми на 50, на 100, кои би ја возеле оваа тура, или има одредени правила за поголема група кога се вози низ евака некоја тура низ Македонија на отворен пат? Да, на некој начин така е како вие што рековте, ако се зголеми групата, тогаш ќе треба да биде организацијата на многу повисоко ниво, изискува средства за организација, обавезно ќе биде и вклучување на полицијата низ сите населени места, во караванот ќе мора да има полициски возила напред и назад и така натаму, и сето тоа кошта, а со оглед дека средствата се ограничени, односно за ова и за сите досегашни тури, средствата самите ги обезбедуваме. Јас и мојот партнер Дејан Момировски не бараме овој финансиска помош од никаде, затоа што и не се тоа преголеми средства. Плаќаме бензин за горивата, ручек еден и попатна храна и ништо повеќе. Тоа не се некои средства. Тоа е уствари наш личен прилог за да го зголемиме празникот, да даваме на поголема важност на настанот, кој што е прифатен од многу млади, многу велосипедисти од клубовите, сакаат да се приклучуваат, они низ населените места и ни се приклучуваат и се прават по големи групи, меѓутоа, за да се прави по голема група, како што реков, не можеме да без решение од МВР да се движиме и без обезбедување на полицијата, а тоа не го правиме од разбирливи причини, затоа што не би могле да направиме финансиска конструкција за такво нешто. Од каде идејата за ваква велосипедска тура на денот на независноста на Македонија? Па еве, јас сум покрај велосипедисти и моторчија, моториста, и на моторелито Независна Македонија, која се одржува 30 години, прославивме деновиве, јас учествував така и на тоа моторели, бев најстар учесник. Идејата ми беше да направиме поголем спектар на спортски збиднувања за празникот, затоа што други нема, осим моторелито и ова 11-тото наше сега движење со велосипеди низ Македонија. Не е тоа трка, тоа е на некој начин настан кој што е повеќе спортско-рекреативен. Има голем интерес од други, меѓутоа, како што реков, не сме во можност да прифатиме поголема група. Ние порано, од 95-та година до 2003-та година имавме трка низ Македонија. Меѓународна трка која што беше изузетно добро организирана. Јас таму бев и организатор на тој настан. Меѓународна трка беше, ја посетувавме секоја дестинација низ Македонија, секој поголем град. Меѓутоа тоа кошташе и во некое време се изгуби овој интересот за финансирање на тој настан, иако сите поголеми држави и републики од нашето соседство ги имаат тие меѓународни настани, односно меѓународни велосипедски трки, но нашата повеќе ја нема од 2004 година. Има ли тука надпреварувачки дух кога ги возите овие тури или само уживање заедно со возењето? Се надпреварувате ли со Дејан? Нема надпреварувачки карактер, бидејќи категориите во кои што возиме, мојата е последна категорија до 80 години. Дејан Момировски е помлад, тој има 53 години,
и 50 годишњак со 80 годишњак нормално и била да не дозволуваат да се направуруваат, па ние тоа го возиме вака спортско рекреативно, заедно со едно темпо, како што реков, од 30 км на час, од прилика, мада на удолници се спуштаме со брзина од 80 км на час. Меѓутоа, сето тоа бара поголема подготовка, поголемо ангажирање и така натаму, а не сакаме да си правиме самите на себе ризици и затоа се возиме по некои наши правила, кои што еве, од старт до цел треба да е поминиме дистанцата, да посетиме повеќе места, да не види повеќе народ, да видат повеќе луѓе дека и по повозрасни години треба да се движат, да се рекреират за собственото здравје и за здравјето на нацијата. Ова беше само еден предизвик мој, кој што како професионалец во спортот, сакав и да, докажувајќи се себе си, да им укажам и на другата возрастна категорија, која што е повеќе ориентирана на седење дома, играње шах и така натаму, дека треба со физички активности да се занимават. Ова говори дека годините не можат ништо кога човек сака, има позитивна енергија, има спортски дух, но како сето тоа се одржува? Како може еден пензионер на 80 години да биде толку витален, активен, да го промовира со личен пример спортскиот начин на живење, кога многу млади луѓе не сакаат да спортуваат, а возрастните на години од над 60 ниту замислуваат дека можат активно да се да спортуваат и во подминатата доба од животот. Како минува еден ваш ден? Така е, видите, за секоја доба, за секоја возрастна група на луѓе има рецепт колку како и да се занимаваат со спортски активности, во кои периоди, со кои дистанции и така натаму, тоа има, клубовите би требало да имаат свои некои развојни програми во кои што треба да влегуваат и спортско-рекреативни активности за повозрастните категории, за да бидат измотивирани луѓето да доваѓат во клубовите, да добиваат совети како да се возат, колку да се возат и така натаму. Еве, многу не знаат, јас во повеќе емисии сум се пуштал да на некој начин помогнам во оваа смисла и да им укажам дека спортската рекреација не е само возење велосипед 5 км или одење на пазар и враќање дома или на работа и назад од дома по неколку километри. Спортската рекреација е сепак базирана на спорт. А тој спорт е, значи, одредена дистанца во која што ќе биде ангажирана целокупната мускулатура на телото, ќе биде кардио системот ангажиран во со повисоки фреквенции, значи треба да се вози според мене на од 60 до 80 години негде помеѓу 20 и 40 километри со некоја просечна брзина од 20 до 30 километри. И да, ако е тоа можно и препорачувам на секој, бар на 6 месеци да прават по еден кардиотест. Ние имаме, рековне, како што најавивме тука и гостин во студиото, па ќе го запрашам Илија Димовски, возите ли вие велосипед? Да, возам. Целата моја фамилија, моите синови, моите внуци, сите имаме велосипеди, кои сите пет, сигурно кошта 5000 евра. Така да моите внуци има поедено со велосипед со група до Солун, го има завртено во Охридското езеро Чафасан, Подиранец, Свети Наум неколку пати, така да фамилијата моја е многу активна на велосипед и сите војзаме велосипед, па и јас. Значи спортот е присутен во фамилијата Димовски? Да, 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 да. И то на големо е присутен. Така. Ѓорги, би сакала да ве запрашам, зошто одлучивте да ја возите турата Маврово Прилеп за денот на независноста, 30 години независност Македонија? Зошто токму оваа тура? Да, како што на почетокот реков, секоја година возиме на различни дистанции, на различни правци низ Македонија, значи никогаш до сега овие 11 години не сме возеле по иста тура. Може да се случи да во еден дел од патеката возиме на иста, меѓутоа
ако тргнеме од едно место, мора да завршиме на друго место, да не се совпаѓа како минатата или предходните години. Значи, до Кичево, во правецот од Маврово до Кичево, сме возеле неколку пати до сега, меѓутоа, од Кичево сме оделе овај, некоја Шохрид, некоја сме оделе за Битола, меѓутоа, македонски брод и прилеп не сме возеле никогаш. Тоа е прв пат сега, од Кичево да продолжиме за македонски брод и да завршиме во Прилеп, градот херој. Сега ова е од дојава. Вие сте прилепски зет? Да. По прилепски велат, од каде што е жената, од таму сте и вие. Колку често сте биле во Прилеп? А веќе ми одговоривте на прашањето дали имаме добри велосипедисти и моторциклисти во градот под Марковите кули. Но убаво е да повториме. Па еве овака, мојата сопруга е потекла од Прилеп по мајка, од Крушево, селце Крушевско по татко и. Во Прилеп сум доаѓал многу често. Многу трки сум, кога бев млад, сум возел. На релација Битола, Прилеп, Росоман, Прилеп, Кавадарци, Прилеп. Мојата прва тура и најопасна тура на 14 години била Битола, Прилеп, Бабуна, Велес, Скопје. И по тој повод, мојата тура на 70 години, кога направив, беше мојот пат од Битола до Скопје, така да возев Битола, Прилеп, Велес, Скопје, 175 километри, тоа е најдолгата тура како рекреативец што сум ја извозил. Иначе, Прилеп имал секогаш добри велосипедисти. А најдобра, најјака по мене генерација прилепчани биле во 60-тите и почетокот на 70-тите години, начело со Миле Петрески, како што на почетокот спомнав, Мице Милошевски, еден од најдобрите дури и југословенски велосипедисти во тоа време, тој беше член на југословенската репрезентација и најдобар југословен на аматерската Тур да Франс. Исто така, многу добар велосипедист беше од таа генерација и Славе Ристески. Би сакала да се навратиме пак на утрешниот ден. Се надевам дека ќе имаме и средба во текот на утрешниот ден и ќе се запознаеме лично. Верувам дека патеката ќе ви биде лесна, но прашањето ми е кој се дава поддршка за утрешната велосипедска тура? Па видите, ова наша рута поддржана е од владата на Република Македонија со оглед дека се работи за државниот празник 8 септември. Значи, поддршка имаме од владата, имаме поддршка од Агенцијата за млади и спорт, и секоја година се известувани со наш допис дека рутата ова ќе биде на таа релација со сатница, каде одиме, каде поминуваме, низ кои населени места. Така да поддршка имаме, меѓутоа поддршка нормално вербална, за да се тоа и внесе во програмите за обележување на денот на осамостојувањето на Република Македонија. Македонија, имаме ли добра инфраструктура? Па би рекол, овој последните години све е подобра. Меѓутоа, на одредени дестинации има и така полош пат. Некаде и дупки каде што малку ни прават проблеми со дефект гуми и така натаму, ни го успоруваат движењето, но све помалку се такви правци. Повеќето правци што сме ги возеле досега се главно добри. Може би да вклучиме слушател? Имаме ли слушател на линија? Да? Имаме слушател на линија кој што може би сака нешто да постави прашање до Ѓорги. Јас верувам дека ние утре ќе имаме можност, ете, велам да се сретниме и да се запознаеме и ви посакувам истрајност, лесна тура, оптимално возење за утре, добро здравје, да ве следи убав пријатен ден и навремено да не пристигнете во Прилеп на денот на независноста, ќе ни биде чест, еве, да ве пречекаме. Ви благодарам, уште еднаш ќе повторам дека доаѓаме од правецот на Македонски брод и во Прилеп околу 15 часот ќе пристигнеме во центарот на градот.
Уште еднаш благодарам што ни бевте гостин, господине Ѓорги Кузмановски. Ми беше чест што денес имавме можност да разговараме со вас и што ни бевте дел од програмата Радио што се гледа. Благодарам на поканата.